Еве, почитувани драги пријатели на Охридска Ај, пред почетокот сме на оној најавуван хуманитарен ракометен натпревар на ветераните на РК Охрид и сегашниот ракометен клуб Охрид 2011. Организатор, како и секогаш, многу активниот Црвен крст од Охрид, посебно господинот Точко. Па, господине Точко, да ни објасните за што всушност станува збор. Во рамки на програмата на чествувањето на патрониот празник на градот Свети Климент Охридски, локалната самоуправа Охрид, општина Охрид, ракометниот клуб Охрид 2011 и Црвен крст Охрид организираат еден ревијален хуманитарен ракометен натпревар, невообичаен, кој што ќе се случува и се случува, ево, денеска на прагот сме на почнувањето на тој натпревар. Презадоволни сме од посетеноста, од бројот на публиката, на луѓето. Очекуваме уште да доаѓаат и се надеваме дека овој натпревар помеѓу ветераните на Охрид, оние кои што играле 80-тите години и овие кои што се сега актуелни, ракометниот клуб Охрид 2011 ќе се одвива без никакви проблеми, без инциденти и дека навистина нема да победи оној со повеќе кондиција, туку подобриот. Средствата собрани хуманитарни наменети ќе Средствата собрани од продажбата на влезници ќе бидат наменети за набавка на спортски реквизити за најмладите во детските градинки во Охрид и дел од средствата ќе бидат насочени за набавка на помагала за лицата со посебни потреби во Здружението Зраци. Се тежи ова да биде традиционален. Секако ова ќе премине во традиционално и наредната година исто ќе го одржиме овој натпревар. Господине Точко, ви благодарам за оваа изјава и секое добро.